Овде се работи за свирепо крваво убиство. Шо ќе изјавите вие во ваша одбрана? Батка, многу беше глупа, бе, морав да ја убијам. Тоа не е некоја олеснителна околност. Знам. Добро, ако сакате, ја да ќе ви раскажам како се деси све тоа, приказката цела. Ние живеевме во една зграда. И сега во зградава над нас имаше некоја фамилија, брачен пар со две деца. Ама децата многу ниски. А више у години возраст, едното 12 години, 80 сантима високо. Другото 14 години, 75 сантима високо. И сега мене жал, знаеш како, и еднаш со жена ми у неврзан муабет, викам: „Жено, многу, викам, луѓе од греота горе, викам, гледаш ли шо им се десило?“ Вика: „Да, вика, знам, вика, тоа се Пиренеи.“ Ја гледам, викам: „Мислиш пигмеи?“ „Не, вика, пигмеи се, вика, тоа што имаме, вика, под кожа, вика, кога ќе поцрниме, вика, на сонце.“ Викам: „Жено, тоа е пигмент.“ „А, вика, извини, не, вика, пигмент е, вика, тоа што пишувале старите народи на него.“ Ја почнав, викам: „Мислиш пергамент?“ „Не, вика, пергамент е, вика, извадок од некој текст, вика. Кога ќе прочиташ, кога ќе извадиш нешто.“ Викам: „Жено, мислиш фрагмент, така?“ И она ми вика: „Каков фрагмент, бе?“ Вика: „Мене тоа многу убаво ми го објасни мојот легионар.“ Викам: „Жено, тоа е лектор.“ Вика: „Извини, вика, лектор е, вика, старогрчки јунак.“ А викам: „Жено, Хектор е старогрчки јунак.“ Викам: „И тоа од Тројанска војна.“ „Не, вика, извини. Хектор е мерка за површина.“ И ја, вика, ја не можам, викам: „Жено, бе, каква мерка за површина? Хектар е мерка за површина.“ Вика: „Не. Хектар е, вика, божествена пијачка.“ Викам: „Жено, нектар е божествена пијачка.“ И тука више не можев да издржам, земав чекичот од глава и на место. Обвинетиот се ослободува. Брат, јака ти душа. Јас ова би ја решил уште кај пигмент.